со употребата на современите физико-хемиски методи во испитувањето на клетката, како што е поларизационата оптика, дифракцијата со X-зраците и електронскиот микроскоп, уочени се голем број елементи и структури во клетката и во исто време направени се фундаментални промени во интерпретацијата на клеткините структури. Со оглед на тоа, констатирани се елементи во клетката кои што се на ниво на макромолекулата, кои се сочинуваат во сушност и ултраструктурата на самата клетка. Науката која ги испитува ови сите елементи во клетката го носи називот цитологија. Таа датира релативно од кусо време од крајот на минатиот век. Меѓутоа, од тогаш па до денес таа бележи видни резултати. Преди се не поради употребата на современите оптички инструменти, туку и поради тоа што ги користи најсовремените постигнувања од областта на физиката, хемијата, генетиката и биохемијата. Овие научни дисциплини овозможуваат на цитолошките испитувања да можат да комбинираат соответни методи и да ја проучуваат клетката како еден целосен интегрален систем. На тој начин е и прекината границата која постојала помеѓу овие три природни дисциплини, физиката, хемијата и биологијата, така што денес испитувањата на клетката веќе не представуваат само домен на биологијата, туку подеднакво се интересирани и наведените дисциплини. Сосем е разбирливо ваквиот интерес на природните науки, бидејќи во клетката се одвиваат така сложени хемиски, биохемиски процеси, кои се реализираат само во извонредни, суптилно сложени структури. И не е ни чудо што еден од научниците, американскиот цитогенетичар Стебинс, ја нарекнува клетката како една најсложена фабрика, која може да биде од универзален карактер, да произведува се, и од тесно специфичен карактер. Токму и во природата наводјаме ваков тип на клетки. Универзални, како што се клетките на едноклеточните организми, во чие што средина се одвиваат извонредно голем број сложни функции, како што се дишење, дигестија, движење, размножување, и тесно специализирани, како што се клетките на мускулните влакна, нервната система и други. Заедничко е сепак за сите клетки да тие имаат во својата средина, во внатрешноста, еден централен орган, тоа е нуклеусот или јадрото. Со функцијата на овој централен орган се координираат сите метаболитички процеси и само репродукцијата на било која клетка. Ете зошто во отсутство на овој централен орган, клетките сосем кусо време можат да екзистираат. Да споменеме дека сите овие извонредно многу важни животни процеси што се одигруваат во клетката се реализираат во извонредно сложени елементарни структури. Преди се да ги споменеме структурите кои што се поврзани со мембранозна градба. Таков еден елемент представува самата обвивка на клетката, која што е цитоплазматична граница помеѓу клетката и надворешната средина. Интересно е да се одбележи и тоа дека кај животните ова навистина представува гранична површина помеѓу надворешната средина и самата клетка, или пак помеѓу клетките во еден комплекс на ткива. Додека кај растенијата, цитоплазматичната обвивка се граничи со една своевидна обвивка составена од други елементи, во прв ред од целулоза, тоа е клеточниот зид, така што незината гранична површина не се граничи со надворешната средина. Ова обвивка, испитувана во прв ред со светлосен микроскоп, денеска сознанието за неа се извонредно многу проширени со испитувањето на електронски микроскоп. Во сушност за незината организација судиме од физико-хемиските особености на оваа гранична површина. Тоа е површинската тензија со која што таа располага, селективниот пермеабилитет кој што е констатиран врз база на материи кои што влегуваат во клетката и се исфрлуваат од неа,
kako i drugi procesi koji što se karakteristični za ova organela, a to je fleksibilnost, elastičnost i tako natamo. Za struktura ta na citoplazmatična ta membrana postoje izvanredno golem broj ispitivanja i red mnogu na hipotezi. Međutim, sepak denes postoji jedan prototip za nezinata struktura, deka je sostavena od belkovi molekuli i lipidni materiji. Međutim, od jedna do druga kletka postoje odredeni variaciji, pa duri i vo ramkite na jedni isti kletki. Tako je slučaj, na primjer, so crvenite krvni kletki eritrociti, koji što po nadvršnata morfologija skoro ne se razlikuvat, a razlikuvame nekoliko tipa tokmo po diferencijacijata na citoplazmatičnata membrana, bidejki postaveni vo razni serumi, tije različno reagirat. Duri i vo granicite na jedna ista kletka postoje razlike vo nezinata struktura. Tak, na primjer, razlika je bitna kada što postojat pori i kada što takvi odsustvuvat. Koga već zboruvame za citoplazmatičnite membrani, bi sakala da spomenem i za jedna druga membrana, odnosno za kompleks na membrani, kako što je endoplazmatični od retikulum, otkrijen relativno kasno, prvo kaj životinskite kletki, a potom kaj rastitelnite, što predstavlja vo sušno sistem na kanali, jedan cirkulatoren sistem koji ga izbrazduva, koja izbrazduva vnatrešnata sodržina na kletkata, prostirajki se od citoplazmatičnata membrana pa se do membranata na jadroto. Po ovoj sistem na kanali se navodja razni granularni formaciji, vo prvre toa se ribosomi. Sogled na vakva granularnost na endoplazmatični od retikulum se razlikuva dva tipa granularni i agranularni, vo koji što odsustvuvat ovije mali telca, čišto dijemeter iznesuva nekada okolo 150 angstremi. Možemo da je predstavime nimnata dimenzija sogled na toa deka jedan angstrem predstavlja samo jedan deseti iljaditi del od jedan mikron. Endoplazmatični od retikulum je zabeležen vo kletki koji što imati izvanredno aktivni metabolitični procesi. Tako, na primjer, tije se sose malo zastapeni vo spermatocitite, a izobiluvat vo kletkite vo koje što se sintezirat belki, kako što vo kletkite na pankreasot, ili kao što se deponirat jagleni hidrati, glikoza, odnosno glikogenot, vo životinskite, a glikoza vo rastitelnite kletki. Tako slučaj imame so heparot od životinskite kletki. Sveden zbor, endoplazmatični od retikulum je izvanredno važen sistem. I pokraj to što kaj rastenijata je kasno otkrijen, njegovata funkcija i kaj ovi organizmi je detaljno proučena. Toj se povrzuva s oporite na citoplazmatičnata membrana i je vo permanenten kontakt s organelite na kletkata. Se smeta preko ovije kanali deka se transportirat asimilatite od kletkata i u isto vreme se deponiraat nekoj od sintezirani belki. Tako što endoplazmatični od retikulum vo životinski i rastitelni kletki predstavlja jedan citoskelet koji što je zgolemova vnatrešnata površina. Второ, to je predstavlja jedan patnis koji što se dvižat odredeni materiji i jedan vid depo vo koji što se tije skladirat. Vo sistemot na membrani i kanali na kletkata, koje što se od važna životna funkcija, neosporno predstavlja i Golgijevijot sistem, koje što go dobil svoj naziv po avtorot koje što go otkril. Golgijevijot sistem otkrijen za prv pat kaj životnite, dolgo vreme se smetalo da ga to izopšto odsustvuje kaj rastenijeta. Po svojata nadvršna morfologija posmatra na elektronski mikroskop, to je predstavlja jedan paket od kondenzirani membrani vo koji što se navodja skoncentrisani rezervni materiji vo prv red masni materiji ili lipidi. Na izrastocite od ovije membrani se navodjat vezikuli od koji što se odeluvat vo forma na vakuoli izvesni formaciji. Ete zašto se smetalo deka tokmo vakuolite se formirat od ovoj sistem koji što se navodjat kaj rastenijata, a ginema kaj životnite,
И на тој начин објаснението е било во следното, дека животните е застапен самиот систем, а кај растенијата вакуоларниот систем. Меѓутоа, денес ваквото мислење не е на снага, бидејќи голџивиот систем е констатиран како кај животинските, така и кај растителните клетки. Кај животинските клетки во прв ред во ендокрините жлезди, кај што се врши секреција, и секреторните елементи се депонираат токму во овие органели. Во мембраните и во везикулите констатирано е присуството на масни материи, липиди. Тако случај имаме со клетките на дуоденумот кај животните и во клетките на маслодајните растенија во семенките. Понатаму во жлездите на инсектојадните растенија исто така неговото присуство е откриено, а како резервни материи на овие органели се констатирани течни слузести јаглени хидрати и хемицелулоза. Оттаму заклучуваме дека овие органели учествуваат и во изградбата на клеточниот зид од растенијата со тоа што депонираат елементи на хемицелулоза во неговиот матрикс. Дека навистина овие органели представуваат складишта на резервни материи, тоа докажуваат и гладувањето на организмите, на животните, при што се трошат овие резервни материи, а самиот голџивиот систем се видоизменува и се деформира до некаде и намалува. До сега беше збор за овие мембранозни структури во клетката, во кој што се вршат одредени синтези на материи или пак нивниот транспорт се одвива. Меѓутоа, се ја би сакала да споменам за еден друг тип на органели во кој што се трансформира одредена енергија и кој што служат како енергетски станици во клетката, кој што депонираат одредена енергија на местата каде што таа се троши. Такви многу важни органели представуваат пластидите кај растенијата и митохондриите кај животните и растенијата. Кога станува збор за пластидите, јас би сакала посебно да се осврнам кон тоа како доваѓа енергијата до нашата планета и како се трансформира во соответна хемиска енергија. Известно е дека целокупната енергија потекнува од сончевата. Таа на нашата планета доваѓа во две форми, во два вида, како светлосна и како топлотна енергија. Топлотната енергија, како растенијата, така и животните, не се во состојба апсолутно да ја искористат, бидејќи тие живеат, се развиваат во одредени температурни граници. Меѓутоа, светлосната енергија многу поефективно ја искористуват. То користење на светлосната енергија се базира на незиното трансформирање во сушност во хемиска енергија, која се одвива токмо во еден тип од пластидите, наречени хлоропласти. Самиот термин ни кажува дека тие се со зелена боја. Покрај останалите пластиди кои што се наводјат во растението со портокалова црвена, како каротиноиди познати, или безбојните леукопласти, од со најважна функција неоспорно се хлоропластите кои што се одржат хлорофил. Хлоропластите се со макроскопски димензии, бидејќи се распространети во надземните органи кои завземаат најголема површина и се ориентирани кон сончевата светлина, такви органи се во прв ред листовите, кај нив се и најмногу простудирани. Може да бидат со топчеста форма, може да бидат српеста форма, спирална, мрежовидна, звездообразна, овие последните се специјално застапени кај нижите растенија, кај алгите. А пак топчестите и срповидните повеќе кај виште растенија. Може да биде еден хлоропласт во клетката и повеќе. Карактеристично е за нив дека се движат со оглед на смерот на сончевата светлина, сончевите зраци, како и во зависност од нејзиниот интензитет. Што се однесува до структурата на овие многу важни органели, таа е проучена како на микроскопско, така и на субмикроскопско ниво. Јас би сакала да се осврнам на структурата на ово последно ниво, бидејќи таа открива многу нешта на чиешто структура денес се базираат и
važните процеси во овие органели, тоа се фотосинтетичките процеси. Самите хлоропласти се обвиени со двострука мембрана, надворешна, се граничи со цитоплазмата, и внатрешна, која навлегува длабоко во хлоропластот, се извива, ослободувајќи известни цевчести формации, кои што се по научник од Менке се наречени тилакоиди. Овие цевчести формации, тилакоиди, формираат цели пакети наречени грана, кои што се поврзуваат и формираат една целосна нишка на грани. Сместени се во една колоиден раствор на белки или поиди, кои што се вика строма, тоа е безбојниот дел на хлоропластот. Во еден тилакоид на субмикроскопска градба констатирани се извонредно многу сложени системи, во кои што влегуваат ензими, белкови материи, липоидни материи, молекули на каротеноид, на хлорофил, како и некои јони. Од јоните, меѓу најважни се јони на цинкот, на железото и манганот. Во овој сложен комплекс на интегрирани материи се одвива и процесот фотосинтеза, и тоа во хлорофилот. За да го објаснам овој процес, би сакала да кажам нешто и за хемизмот на оваа извонредно многу важна материја. Хлорофилот представува една макромолекула која што е слична на хемоглобинот од крвта, со таа разлика што во централниот дел на хемоглобинот се наоѓа железо, а во хлорофилот магнезиум. Сочинуваат четири пиролови прстени, кои сите заедно го формираат едно порфинско јадро. Централниот дел завзема магнезиумот, кој што е поврзан преку четири атома на азот. На страничните групи од пироловите прстени се доврзува еден многу долг алкохол фитол, а од друга страна една метиленска група, така да на целата молекула на хлорофилот му дава вид на еден полноглавец. Хлорофилот се одликува со тоа што е растворлив во алкохол и други органски растворувачи, како што е етерот, бензолот, додека не е растворлив во вода. Исто така се одликува со одредена флуоресцентност и има одреден абсорбционен спектар. Тоа се во сушност неговите физички особености. Хлорофилот, како што споменавме уште во почетокот за овие органели, игра извонредно важна улога во процесот на фотосинтезата, која што се одвива во границите на еден хлоропласт. Не би сакала да го толкувам овој многу сложен процес, само би сакала да кажам дека еден тилакоид представува еден фотоенергетски елемент, кој што поврзан во системот на грани представува една фотоенергетска батерија. Ваква компарација давам поради тоа што во тилакоидите се одвива фотосинтетичкиот процес, при што во темната фаза најнапред се кини молекулата на водата со така наречен процес фотолиза. Фотосинтетичкиот процес го сочинуваат две фази, светла и темна фаза. Во светлата фаза се користи сончевата енергија, при што таа се трансформира во хемиска, со тоа што се формира соединението аденозин трифосфат. Молекулата на водата се цепи со фотолиза на составните елементи, водород и кислород, така што ослободени од кислород во фотосинтетичкиот процес е во сушност од водата, а не од јаглениот двоксид. Во наредната фаза се користат продуктите добиени од светлата фаза, што значи енергијата инкорпорирана во аденозин трифосфат, како јаглениот двоксид, од кој што се формира еден моносахарид, гликоза, кој што во стромата со полимеризација го дава првиот видлив продукт на фотосинтезата, тоа е скробот. Токму заради тоа на овие органели, на хлоропластите,
и ме должиме екзистенцијата на целиот органски жив свет, бидејќи тие се единствени органели во клетката, кои што можат сончевата енергија да ја искористат, да ја трансформираат во хемиска, а понатаму сите останати организми, растенија и животни, кои што се схрануваат на хетеротрофен начин, да ја искористат за своите животни процеси. Друга органела во која што средина се инкорпорира одредена енергија, која што служи како складиште на енергијата во клетката, како мала станица, тоа се митохондриите. Митохондриите се констатирани како кај растенијата, така и кај животните. Нивните димензии се движат од 0,5 до 5 микрона, што значи видливи се и со светлосен микроскоп. Но поради тоа што се растварат во кисели фиксативи, нивното докажување е релативно касно. Денеска постои специфична техника за нивното испитување, така што со помошта на електронски микроскоп сознаваме за најелементарните структури на ова органела. Митохондриите ги сретнуваме во оние клетки во кои што се одвиваат активни метаболитички процеси за кои што е потребна енергија. Такви клетки се мускулните клетки кај животните, клетките на интестиналниот епител во фазата на активна абсорпција, како и многу други клетки. Исклучок од ова прават клетките на црвените крвни телца, односно еритроцитите, во кои што митохондриите до денес не се констатирани. По својата градба, митохондриите личат на хлоропластите, ограничени се со двострука мембрана, надворешна која се граничи со цитоплазмата и внатрешна која навлегува длабоко во телото на митохондриумот, формирајќи гребени или кристи. Внатрешниот дел на митохондриумот е наречен матрикс и по својата консистенција се разликува од просторот кој што го зафаќаат кристите, односно двете мембрани, внатрешната и надворешната. Митохондриите представуваат респираторен центар во клетките. Јаглените хидрати, протеините и масните материи на ензиматичен начин се разложуваат пред самата митохондрија и навлегуваат во релативно попроста состојба во самата митохондрија. Во внатрешноста на митохондриите, во регионот на внатрешната мембрана, доваѓаат во контакт со многу сложениот ензиматичен систем, за кој се смета дека го сочинуваат околу 70 различни типови на ензими. По дејството на овие ензими се вршат оксидативни процеси, при што се ослободува јаглен двоксид, вода, и ослободената енергија се инкорпорира во соединението аденозин трифосфат. Ово инкорпорирање се реализира само во рамките на внатрешните мембрани, бидејќи ензимите кои учествуваат во овој процес се во состојба да ги трансформираат електроните од едно до друго место, се додека не се формира соединението аденозин трифосфат, како едно од соединенијата во кој што е инкорпорирана скоро целата енергија на органелата. Меѓутоа, не се сведува само на ово функцијата на митохондријата. Во неа се одвиваат и други процеси, размена на разни јони, како што е случајот со калциум, магнезиум, калиум и други. Што значи, митохондриите учествуваат и во јонската рамнотежа на цитоплазмата. Во неповолни услови за клетката и митохондриите трпат известни промени. Тие се во состојба да бубрат, да ја зголемуваат својата површина, да ја изменуваат формата самите кристи и дури да се намалува, односно зголемува нивниот број. Таков е случај на една деградација на митохондриите во клетките на бубрезите при инжектирањето со протеини. Исто така таква деградација трпат митохондриите при гладувањето на клетките. Таков пример е констатиран во црниот дроб
на глушецот, каде што матриксот е зголемен за сметка на кристите од внатрешните мембрани. Митохондриите, значи, го сочинуваат еден активен, динамичен систем во клетката. Тие обично мигрираат таму кај што се троши енергија и не е случајно да на делбеното вретено, кога се наводјаат хромозомите во метафаза, да наводјаме и мноштво митохондрии, или во регионот кај што е наранета клетката, да наводјаме исто така збир на многобројни митохондрии, кои што депонираат одреден квантум на енергија.